Овозможено од Меркур Македонија. Само нека прозвучи нешто конкретно. Добре ми дојдовте. Вие сте на Телма, ние сме во хотел Лимак, а ова е нешто конкретно. Денешната тема на ваше барање е кариера и семејство. А прашањето е, дали на мажот му е поважна кариерата, а на жената семејството? Зошто, кога жена останува подолго време на работа, велиме дека е лошо доматинка, маж кога останува подолго време на работа, велиме дека е вистински доматин кој се труди да го обезбеди семејството. Дали двојните аршини се оправдани или пак треба да се држиме до традицијата, дека жената е за дома, а мажот е за на терен? И дали муабетот се тргна наопаку откако жената облече панталони, сериозно го дрма општеството или пак ова е нова ера и нови правила на кои сите ние треба да се навикнеме? Еве ги гостите. Таа е модел и инфлуенсер, беше дел од спотот за Одисеја на Сладкар. Има 32 години и својата кариера веќе неколку години ја гради во Дубај. Во незиното гледање на муабетот дека жената треба да си е врзана за домот, а мажот за кариерата, ке ни каже Драгана Спасовска. Политичката кариера е една од оние кои предизвикуваат најмногу внимание и речи си е невозможно кариерата да не влијае на семејството. Како и дали успева да избалансира, ке ни одговори градоначалникот на Обштина Центар Горан Герасимовски. Насмевката е незиниот заштитен знак и професионално како стоматолог, но и приватно како реализирана сопруга и мајка. Имајки кариера која бара достапност и над 12 часа на ден, ке ја прашаме каде почесто прави компромиси, во домот или на работа. Доктор стоматолог Даниела Цветановска-Стојчева, специјалист по орална хирургија. За него велат дека е некронисаниот крал на македонската фолк музика, а неговата кралица, тоест сопруга, ја донесе дури од Австралија. Која е неговата формула за да си ја тера кариерата, ама да не трпи семејството, ке ни каже Јордан Митев. И официјално добре ми дојдовте, можеме да почнеме. Добро ве најде. Добри сте, да нема никакви замерки во најавите, тоа ми е многу битно. Не? Сега за сега не. Добро. Докторка Даниела ми е најблизо тука до мене, со неа ќе почнам. Има ли вистина дека мажите повеќе се плашат од стоматолог отколку жените? Да. Зошто е тоа така? Тоа е така затоа што се храбри на некои полиња, ама на некои полиња потфрлаат. Така? Особено после анестезијата. Тогаш што не се стуваат. Тогаш да. Тогаш е најгусто. Добро. Има ли вистина во муабето? Па, има. Има. Добро. Не многу се плашам искрено од забара, ама не ми е пријатно обично кога доаѓам на. Не сте биле кај нас. Добро. Може би ради тоа. Јордан, се плашиш од забар? Па како дете да, сега не. Сега не. Добро. И уште едно прашање за докторката, вие му ги правате забите на сопругот? Да. И не се плаши? Се плаши. Особено е уплашен. Добро. Драгана, кога станува збор за заминување во странство, посебно нели кога се гради кариера, за девојчињата обично и мајката и таткото викаат: "Немој, кај ќе одиш во странство сама си, девојче си." Кај тебе како реагира? Кој ти викаше немој да заминуваш? Па имам поддршка јас целосна од родителите, затоа што мајка ми е бугарка, татко ми е македонец и кога завршив тука средно образование во Никола Карев, заминав да учам во Бугарија. Учав на приватен коледж, европски коледж по економика, економски коледж, бизнес администрација и од таму веќе си продолжив 9 години во Дубај. Така да сметам дека родителите треба да даваат целосна поддршка на децата, затоа што во утрешниот ден може детето да се сврти и да каже на родителот јас не бев тоа, бидејќи ти не ми дозволи да примерно да учам во странство или да некоја друга професија. Затоа убаво е да се даде совет, но мислам дека секој треба, животот е за нас, ние одлучуваме и ние треба да земеме решение каде и со кого да живееме, што да работиме и така. Значи, слушај ги родителите, ама тера си по своја. Да. Така, ти прашуваат ли кога ќе се мажиш? Па не, кај мене немаме такво прашање затоа што најбитно е прво да се најде правилниот човек за да се создаде една здраво семејство кое што ќе биде во хармонија и кога ќе дојде правото време, знаеме дека денешно време малку младите
по-различно размислува, така да се во своје време од пишаното не се бега. Добро, Горан, кој беше најголем противник и дали имаше таков да се кандидираш на позиција политичка? Уф, не. Подршка целосно имав и од семејството, и од родителите. И на самиот почеток, и во предизборниот циклус, а и сега како градоначалник. Не ти викаат кај ти требаше? Оф, на секој почеток имам малце конфронтација нормално во домот, пак ли ке излегуваш, до кога ќе се вратиш и слично. Сега веќе навикнавме и прашањето е само дали имаш клуч. Тоа е добро. А ако случајно сопругата речеше, бирај да се кандидираш или да останеш со мене, шо ќе направиш? Па, искрено, имаме разбирање, имаме поддршка, секој си го избира својот пат. Кога почна политичката кариера, имаше моменти зашто ти требаше ова и доста долго те нема дома, но со текот на времето, како што кажав, се прилагодуваме и привикнуваме на работите. Да не ти дојде тебе смената, браво, после ќе видиме. Ништо не се знае. Додека те трпат, добро е, добро. Јордан, ти имаш песна «Жена за 100 години». Обично пеачите имаат такви песни. «Жена за сва времена» има Желјко Јоксимови, «Жена за 100 години» има и Дарио. Е, кои карактеристики треба да ги поседува таа жена што е за 100 години? Па, треба да поседува многу карактеристики, а главната карактеристика е да кога ќе се вратите дома, да има мир во домот. Аха, да не мрчи, де? Кога ќе има мир во домот, кога ќе има мир во домот, значи дека се е во ред. Добро. Да. Јас уште верувам во традиционалните вредности, бидејќи не случајно обстоиле толку години, и ако ние се трудиме да живееме во едно модерно време, сепак доаѓа одреден период каде што се враќаме повторно на традицијата, сакале или не сакале, најверојатно одредени правила се поставени од некоја поголема сила од нас, така да ние колку и да сакаме да одстапуваме лево и десно, сепак тие се темелите кои што човечкото суштиство почива на тоа, се гради на тоа, заминува од овој свет, но остава позади себе семејство кое што ќе го памти по нешто што направил во животот. Така, добро. Е, сега, ајди официјално да започнеме со дискусијата. Значи, постои една разлика во однос на дефинирањето на домаќин човек, кога станува збор за машко и кога станува збор за жена доматинка. Секогаш кога се вика маж домаќин, нели тоа е со сите епитети, се грижи за семејството, меѓутоа доматинката и не така многу е и фалена, туку понекогаш може да биде и подценета. Ајде да слушнам. Ајде, прво од Горан ке почнам. Значи, како ти дефинираш што е маж доматин, а што е жена доматинка? Сите сме во слободно време, кога сме дома, сме домакени, односно се грижиме за домашните обврски. Сега во овој период, поради голем број на обврски, послабо имаме време да усисаме или изготвиме нешто. Но искрено пред емисија јас бев тој што правеше салата и направи ручек денеска. За да те пуштат да денеска. Дойдеш. Многу често готвиме, односно мажите знаат да сготват, да купат од некоја пицерија или слично, ама се рачуна како нивно сготва. Добро, добро. Значи тоа е маж домаќин што усисува и што порачува од... И се грижи за семејството целосно. Тука се децата на кои што треба да се обрне доста внимание. Доста разговараме со нив, посетуваат одредени спортови, па тука сме и таксисти да ги однесеме, донесеме. Се трудиме да живееме во хармонија, ги почитуваме и традициите, така да многу често и ручаме или вечераме заедно со родителите, се дружиме фамилиарно и гледаме, како што кажа, слободното време да се помине заедно со семејството. Добро. Даниела? Па, вистински домакини има. Значи, домакини, пошто семејството се состои или од неколку личности, вообичаено. За мене, домакини се луѓе што се сакаат, се почитуваат и што знаат да изградат вистински дом.
и кои што секој од своја страна се труди да придонесе без да има тука префрлање кој колку направил, кој колку не направил, и кои што може да се разберат без да се договараат премногу, без да се троши залудно време. Добар домакин е човек што си го сака домот, што се грижи за домот, што знае да поправи по дома кога нешто е расипано, да чукне шајка, да поправи, не знам, бојлер и така натаму. Домакинка жена, тоа е доста изменето. Да. И јас не можам да се служам дека домакинка исто е во 20 век и во 21 век, дури во нашава земја. Така да домакинка во 21 век за мене подразбира жена која е со главата тука, која е во домот, но и во собствениот живот. Така, и во кариерата. Слушна? Па јас исто се со... генерација да. Размислува. А јас се согласувам дека за мене прво не го знам значењето на зборот домакин и домакинка, затоа што во англиски превод нема и таков збор, а тоа пример само нели во Македонија може да се каже домакин домакинка. Ако треба нели да дадам образложување за мене, а тоа значи маж што ќе сака жената, што ќе се грижи за неа, што ќе има почит, што ќе грижува со љубов. И ќе имаат едно сплотено семејство, ќе ги научат децата на што се ценности во животот. И според мене тоа е најбитно. Не треба да се гледа за тоа дали жената треба 24 сати да е дома, да се грижи за куќата и дека тоа ја прави да биде домакинка, а другите жени што пример има се посоциализирани, што има social life, дека не се домакинки. Домакина е тоа, според мене, најдобро е да имат разбирање во бракот и да биде добар бракот. Така, добро. Јордан, ти си домакин? Па, мислам дека сум. Добро, и ако не седиш многу често по дома? Тоа не значи дека не сте домакин. Добро. Домакин е за мене човек, маж кој што подеднакво се грижи како за кариерата, така и за семејството. Сите имаме различни професии. Некои во денешно време може да работат од дома, некои мора да влезе во кола или да отиде во ординација или да патува некаде за да ја реализира својата задача. Така да доколку мажот се грижи за собственото семејство одговорно, доколку е спремен да ги сноси последиците и позитивни и негативни од одлуките кои што ги донел, тој е за мене домакин. Не знам што повеќе од тоа. Добро, а домакинка? Истото важи за домакинка. Истото важи за домакинка. Значи, за мене домакинка не значи жената да биде само дома. Но некој мора да биде дома. Инаку домот ќе биде празен. Така да, повторно зависи брачниот другар со што се занимава, дали мажот или жената. Предпоставувам, тој што влегува во брак, предвреме знае кој со што се занимава и предвреме, како зрел човек или зрела жена, е свесна со кого стапува или со која стапува во брак. Така да, па после му текнува да се кандидира за политичар и после што правиме? Она го земала како... Ништо лошо во тоа, мислам и политиката е професија која што трае одреден период, па после тоа не трае, човекот се повлекува и повторно се повлекува во семејството, нема каде. Затоа велам, семејството е појдовна и завршна точка на се. Така, Горан, имаш реплика? На крај на денот сите доаѓаме дома и покрај сите обврски и сите нервози кои што ги имаме и љубови моменти во текот на денот, најбоја се чувствуваме дома покрај семејството и ги забораваме сите оние работи што ни се случувале во текот на денот заедно со најмалите. И они ни ја даваат онаа енергија за да продолжиме понатаму. Така, добро. Е, сега вака. Ќе ви поставам прашање за да ми кажете кој е поголем домаќин. Значи, бирате помеѓу две опции. Значи, вака. Кој е поголем домаќин? Тој што заработува многу, ама ништо не знае да поправи по дома. Или тој кој заработува солидно, ама знае се да поправи по дома. Значи, и казанче, и чешма, и сијалице, и се. Ајде, Драгана. Кој е поголем домаќин? Втората опција. Значи, тој кој заработува солидно, ама и да поправа. Да. Mm-hmm. Добро. Се слагам. Тој, значи, веднаш. Може солидно, ама добро. Ама да. И добро да готви.
Чекай сега, значи, ајде, која е опцијата? Значи, кој е по-добар домаќин? Втората сега. Тој кој заработува солидно, ама и да си поправа по дом. Добро? Втората, меѓутоа и првата. Првиот ќе сплати на некој да дојде да поправа. И првата, зошто првата? Бидејќи првата опција кога човек заработува доволно, а можеби нема време да се занимава со други работи по дома, ќе си плати професионалци кои што професионално ќе ја завршат работата. Ти си во првата опција. Ова не беше нема време, ова беше дали знае. А, да. Ели во првата опција, зашто прочитав, знам добро. Пошто, да. Како беше? Треба да знаеш и од каде да нарачаш, треба да знаеш кого да го викнеш и така. Тоа е многу битно. Добро, окей. Е сега, за домаќинка. Која е поголема домаќинка? Таа што не знае да готви, ама заработува многу, или таа што заработува солидно, ама готви по дома? Повторно, вторато. Втор. Што си заработува солидно, ама добро. Добро. Убаво да готви. Убаво да готви, да додадам. Тоа што ја секогаш кажувам и кога разговараме со супругата, треба готвиме со љубов. И повкусна и храната, исхрана. Отколку да готвиме на брзина и да правиме уште три работи во меѓувреме, па се загорела храната и слично, така да со љубов да се готви. Значи, твојата опција е, значи, поголема домаќинка е таа која заработува солидно, ама и готви добро. Окей, добро. Ајде, Јордан. Да не биде фалење, меѓутоа мојата сопруга е навистина готви како професионален шеф. А, одлично. Така да сепак ќе видам за втората опција. За втората, значи солидно и да си готвиме. Пак реков, љубовта влегува преку стомакот. Тоа е еманципирани мажи и жени. Дај да видиме што имаме за вечера. Тоа ви е најбитно. Така? Да. Да, добро. Добро, ајде. Специјално втората опција. Значи, жена мора да знае да сготви. Љубовта преку стомакот си врегува, така да. Значи, мора да. Тука сме на чисто. Окей, добро. Драгана? Јас, пошто не знам да готвам, првата ќе одберам, по ресторани ќе си јадеме. Затоа што ти заработуваш соли, односно, супер заработуваш, така? Сит маш миру куќа. Може да се. Сит маш миру куќа. Да. Добро. Драгана? Првата. Првата опција, затоа што сметам дека... Не знам да готвам. Добро, ама може ќе научиш? Па не, според мене, околу готвењето, мислам дека треба да има љубов за да го готвиш. Искрено, еве, можеш и на YouTube, на Google, сегде да видиш како што и да како се прави, но едноставно на мене тоа не ме влече. А мислам дека во животот секое нешто што треба да го правиш, ако не го правиш со љубов, подобро не го прави. Ако ти се погоди маж што ќе рече, ако не ми сготвиш, дај сготви ми, ако не ќе па, оставам. Па нели љубовта е компромис, ќе направи компромис дека не знам јас да готвам и ќе биде со мене. И мислам дека мажите искрено се подобри готвачи од жените, така да, ете, он ќе готви. Ти ќе заработуваш. Да. Добро. Е, сега, да го сублимираме ова, значи, повеќе се во мода мажи и жени кои што заработуваат солидно и знаат да прават некои работи дома, отколку оние кои што многу заработуваат. Кои се во мода се? Според мене, да. Да, значи? Дефинитивно. Значи, добро. Такви мажи се во мода? Точно. Да. Значи, кои што знаат да прават. Така? Па, нека биде така. Не се погласува. Оти да правате варианта на првото прашање. Добро. Добро. Е, сега, ајде, Горан, да прашам. Се разликува ли домаќинлукот по општини? Например, во која општина има најголеми домаќини? Секогаш. Секогаш, а? И таму на Кајкочани, какви се домаќини? Која ќе видите во секој град и различно се живее и различно се функционира. Во центар, во срцето на Скопје и на државата, функционирањето е многу побрзо и по-динамично. За разлика од некои рурални средини, каде што луѓето имаат и повеќе време и за себе, и за домакинството, и така натаму. Чеки се, ги палиш овие од центар или како? Многу поразлично се живее, сакам да кажам, од општина во општина, односно од град во град. Во центар и во Скопје имаме побрз и подинамичен на начин на живот. За разлика од помалите градови, го споменавте Кочани, едно убаво, мало, убаво, средено. Од кај ти е сопругата, од таму ти е родата? Од таму ти е, така иде, да. Тоа ти е. Пофалино. И мора да фалиш. Тоа е тоа, да не речам. Иначе ќе треба да отидеш пак. Нашиот зет. Може бравата, како кажа. Да, како. Или нашиот зет.
Така е. Добро. Ајде да отидеме натаму на кај доматините или оние кои што се посакувани мажи таму во Дубај. Каква е дефиницијата на маж кој што е посакуван таму? Или тие бираат пак? Па не знам. Искрено нема некоја дефиниција дали си домаќин, дали не, секој за себе. Не знам како да одговорам на ова прашање искрено. Па, како ги квалитетен маж за да се омажиш со него, како го дефинира? Па еве јас ако треба да одлучам бизнисот, колку хотели има, колку камили. За себе еве ако треба да кажам, за мене еден маж треба да е успешен прво. Значи не правиме муабет за дали е окей финансово или не, затоа што најбитно е како човек, колку е зрел, колку е душевно исполнет, колку е среќен самиот со себе. И ако е исто така и успешен во кариера и во се, ако имаме заеднички теми на разговор, ако размислува слично како и мене, тогаш можам да кажам дека тоа е интересен. Имаш таков сега? Па може и да имам. Добро, да си прашам. Да си прашам, тоа. А секако дека е окей мажот да финансиски да биде добар, затоа што тоа значи дека е интелигентен, знае како да направи пари, знае како да размислува во дадени ситуации, не е човек што пример чека на даденост или лежи дома и чека од жената, ете. Веќе во 21 век има и такви мажи што чекаат од жената, може би финансиски зависат. Така да според мене тоа е доста битно да самиот да ги има создадено парите и да биде како човек, да биде добар, да биде спокоен. Добро. Даниела, значи во мое време ние сме тука, некаде сме со генерација. Мене кога ме учеа ме викаа ти да си земеш прилика според тебе. Сега обично кога нели завршуваат, посебно кога нели е докторска позиција или кога е стоматолог, секогаш викаат прилика според тебе да си најдеш. Тебе така ли те советува или кога бираше партнер? Не, никогаш не ме советувале така. Прво човекот треба да ти одговара. Треба да чувствуваш дека ти убаво со него, треба да се чувствуваш дека си ти таква каква што си покрај тој што со кој што си заедно. Меѓутоа на темава дали сега е добар, нели добра прилика ако многу заработува или помалку така, заработува, имаш едно интересно прашање од тебе. Дали мажов треба повеќе да заработува? Да. Па треба, зошто да не заработува повеќе од жената? А не е страшно и жената да заработува повеќе од мажа? Дали тој го води главниот збор кога заработува повеќе? Кога заработува повеќе, сигурно го води главниот збор. Па не би рекол. Не би рекол. Јас имам такво чувство. Не. Не? Не. Не ти се слуша тебе збор од дома? Не се знае дали он најмногу заработува. Се слуша заедничкиот збор, мислам се, кога што треба да има компромис. Секако се зедам. Значи, нема врска тоа кој заработува повеќе, кој е главен. Тоа е главен. Така? Не. Нема врска. Има врска кај тебе во семејството? Па нема врска. Нема. Јас мислам дека треба да бидат мажот и жената еднакви, без разлика кој заработува повеќе, да прават компромиси и веќе да не е тоа, не знам, тука изгледа во Македонија, премногу гледаат и ги омаловажуваат жените. Според мене треба се да биде еднакво и во поделба на домакински обврски, како и за професија, зашто да не е жената да има кариера. Мислам, животот не завршува откако ќе стапиш во брак. Нормално е да се одадеш на својата кариера, да имаш кариера, да се чувствуваш исполнет самиот со себе, да биде среќен. Нема поубаво од тоа според мене. Така да, рамноправни сме сите. Добро. Јордан? Кој што кажав, мојот став е дека треба некој да биде, дали мажот или жената, да биде поприсутен во домот. Бидејќи така, домот ќе обстаре. Кај така... стојат парите кај вас, кај жената? Кај мене. Кај него! Те реков ја, ти си крал на поп музиката. Секој со своје. Секој со своето. А, е тоа? Секој со своето мисле. Ама заеднички се сите. Велат дека на 50 години веќе тогаш го предаваш клучот на жената. До 50 го чуваш ти. Од главниот се. Мала шала. Па... Видете, јас работам и заработувам мој 16 години. И некако ништо не добив на тацна. Значи, јас сум од работничко семејство, од земјоделска фамилија.
и некако сум научен да јас го држам кормилото. Аха. Не дека не сакам на друг да го давам, него така се чувствувам најсигурен дека секој биде како што треба. Ама тоа е веројатно договор и меѓу сопругата, таа го прифатила абсолютно, тоа. Абсолютно. Не сум научен да некого нешто ми заврши, некого нешто ми даде. Најчесто јас сум тој кој што дава и ќе дава и само ако имаме здравје и ако се биде како што треба, или човек ако е здрав и жив да работи. Но јас се чувствувам подобро кога давам, кога создавам, отколку кога земам. Аха, добро. И затоа некако кога јас го држам кормилото на бродот, се чувствувам најсигурно дека и да има бура, нема да потоне. Добро е. Си знаеш ти, е добро. Така, прав маш. Мене така многу. Прав балкански маш. Па нема ништо лошо во тоа. Нема лошо. Нема се согласувам. Мислам дека според мене маш треба да биде маш. Меѓутоа не маш да покажува мускули, да покажува некоја сила. Но да пак ќе кажам да биде маш кој што навистина ќе носи здрави машки одлуки, како за себе, така за собствената сопруга и за собствените деца. Одлично. Драгана, гарант имаш реплика некоја? Не. Не? Ако ти се погоди некој ваков типичен балкански маш, што правиме? Ке го средима. Чекај, како ќе се средува? Ке го средува? Мои се тие тајни методи, така да... Тешко на него. Ќе ни кажеш, ќе ни кажеш. Добро. Океј. Okay. Кариера и пари или семејство и другари? Така ли се вика? Не, едно прашање до тебе. А до мене прашањето кариера или пари или? Кариера и пари или семејство и другари? Семејство и другари. Па него како? Пари ќе направиме. Се прави. Да, па се прават. Печатници да. Има. Да. Добро. Е сега, значи спомна Јордан дека барем така нели заклучивме сите дека е типичен балкански маш, што не е ништо лошо. Меѓутоа, а што значи европски маш? Еве, повелете. Како? Или западноевропски, пошто и Балканот е во Европа. Ајде, проевропски ориентиран маш, што значи? И јас сум малце со овие стари навики, така. Добро. Драгана, може би ќе ни кажеш што значи проевропски ориентиран маш? Не знам. Не си нашла тако? Не. Добро. Моите се кротки. А, тие се кротки европските, а овие нашиве не се? Па да, мислам дека европските се по-кротки. Европските, сакаш да кажеш, може да се истренираат? Па може да се дресира. Може да се дресира. Добро. Даниела, што е разлика меѓу европски маш и балкански? Тоа е прашањето од Јордан. Па вака сега, соглед на тоа дека во моето семејство имаме и европски и зетови европјани, ние сме исто европјани, ако не сме нели во Европска унија. Јас не правам преголеми разлики, може би моето обкружување, начинот на воспитување, каде сум живела, каде живеам, е тако што еве и мојот зет личи како да сме израснале во исто мало, што мене многу ме радува. Еве моето мало е центар, нели? Да повториме. Така. Па не знам, ја мислам дека општеството многу влие на тоа, какви се и мажите и жените. И од моето искуство, од живење, со работка, да речам, еве, со Европа, јас мислам дека имаме и ние семејства кои што живеат со еден таков дух, така се воспитувани децата, такви се родителите. Меѓутоа за жал мислам и дека има еден голем процент во нашата држава кои многу стабилно живеат во 20-тиот век се уште. И тоа така стабилно го живеат што дури некогаш си губам надеж дека ќе разбера дека има и други начини на живот. Еве, овде сме за да ги едуцираме. Да. Така, да. Не реков дека е ништо лошо, значи све си е потаман. Да, инаку во однос на кариерата, маш-жена, кога човек ќе се роди со жар за нешто, кога има капацитет тоа да го сработи, тогаш не станува збор дали е маш или е жена, тука едноставно го наоѓа патот и оди напред. Тоа го почитува и партнерот, веројатно партнерот го сака другиот затоа што е таков. Така да, кај мене поминуваат тие работи, а мислам дека цивилизацијскиот напредок сепак оди во таа насока. Така, е сега. Обично, сакаш да реплицираш? Не? Тоа цивилизацијскиот напредок малку така ми... Знаете, ако ние го следиме цивилизацијскиот напредок, тој оди кон родител 1 и родител 2.
Не, не е одинаково. И тука, ако ние следиме таа линија и таа цивилизацијска нова мисла, мислам дека одиме во некоја погрешна насока, според мене. И затоа велам дека сепак, да не бидам разбран погрешно, на мојата жена ми е дозволено се, но сепак традиционалните вредности останале да многу години, така се создале држави, така се создале империи, бидејќи некој го имал последниот збор, некој мора да го има последниот збор. Ама може да биде и жената. Може да биде и жената. Да, лидер мора да има. Лидер во една фамилија мора да има, така? Кога ќе се спомне дека мажот има, да речеме, некоја си поголем дел од луките, тој ги носи, то не значи дека човекот е балкански маж, така, или не знам како. Сигурно во Дубај не е подобро, бидејќи таму има екстреми, кај што зборувам за типичните арапи. Јас сум бил во Дубај и тоа сето изгледа така убаво нашминкано. Меѓутоа, ако навлезете во нивната традиција, значи тие одат во сосема други крајности, кај што ние сме многу слободни мажи, за разлика од кајни. Па не сите, според мене. Јас и во Саудиска Арабија сум била, и ако читам тоа што пишува, немаше да имам влез таму. И кажува дека, пример, жените треба да носат абаја, а ние не носевме, си бевме облечени во нормална облека. Само Драгана кажи што е абаја, за да знам. Абаја е како бурка, мислам дека така викаат. И за мене мислам дека не е тоа ниту по телевизија што кажуваат. Секој веќе во денешно време може да си го живее животот апсолутно како сака. И не е до традиција или не традиција. Исто така јас барем верувам во тоа дека и Бог е еден, не ги делам луѓето на муслимани, христијани. И за мене традицијата е, јас можам сама да си ја создадам дома со мојот маж. Значи, и децата исто по истиот начин да бидат воспитани. Ние да си создадеме сами традиции. Не знам кое е веќе тоа верување и какви традиции, или како арабите биле, како арабите живеат и како ние ете живееме. Може пак и за некој од Франција или од Италија да реча дека пак ние живееме во многу позаостанато време, и дека тука, пример, мажот стварно има доста случаеви каде што мажот не ја третира жената како што доликува. И не мислам дека мажот треба да има последен збор и дека жената треба да биде како под турско робство и да се плаши да каже свое мислење. Тоа се екстремни. Но има, да, но има доста фамилии тука што уште има такво верување дека жената не треба да излегува ако примерно излезе надвор малце по, да речеме, со деколте, еве, не е домакинка. Зашто треба да има такви квалификации? Од каде доаѓа што е редно и што не е редно? Пример, во мојот речник нема правилно и неправилно, затоа што ние луѓето тоа го создаваме. И не треба да има буквално граница. Мислам дека Вселената е безлимитна. Човек може да биде тоа што сака и да постане тоа што сака. И не треба ни едноставно толку да се затвараме, да живееме за комшиите, да се создаваме само негативизам или традициите што нарекле и сега ова мора да се прави, вака мора да има ваква свадба, пошто традициите така кажуваат, па ќе ни се смеат, не знам што. Не знам, такви разбирања некако... Е, сега, зборуваме за традиција. Меѓутоа, извадив еден сегмент и ќе ви го спомнам филмот «Дјаволот носи Прада». Сигурно сте го гледале. Ако не, погледнете го. Значи, во «Дјаволот носи Прада», жената кариеристка, а и обично во сите филмови, жената кариеристка е представена како многу ладна, како нели некоја која што нема време, па обично нели за децата не се грижи и така натаму. Заради што се представува таква дека е жената кариеристка? Затоа што според мене мажите се може би во тој случај мажот да е послаб и жената да доминира. И затоа како, еве, жената е таа што носи пари, таа е силна, може се да издржи. Во денешно време јас исто и моите пријателки, пошто јас сум доста силен характер. И не секој може да ме доближи. Пример, машките имаат страв за да дојдат да разговараат со мене. И затоа мислам дека и тоа така. Кога ќе видат некоја девојка во брендирана облека, како ѓаволот ете носи Прада, да има свој бизнес, да е успешна, а луѓето имаат страв од успешна жена. Ајде, мажите, да ги прашаме. Дали се плашат мажите од успешни жени? Секако дека не. Не? Како што и ние, мажите, се стремиме за одранен успех,
нормално е да жените бидат успешни во тоа што го работат и во својата кариера. И јас искрено и во нашето семејство не правам бариери, односно доколку и сопругата се вложи, а и се вложува целосно секој во својата кариера. Тука има потпора од моја страна и помош за да успее во тоа што во низините намери и тоа што сака да го достигне. Добро, а дали... Не се плашам искрено од успешни жени и искрено ми е чест и да разговарам и да... А дали мажите потешко им придуваат на така средени успешни жени? Тоа се зборуваме кога... Можам за себе да кажам, не знам како некој друг би реагирал на успешна жена, но добро е да секој во својот округ, во својото пријателство има и успешни и другари, но и успешни другарки во своите кариери. Јас мислам дека поголемиот процент од машките, од моето искуство, дека имаат страф од успешни жени. Затоа што, пример, мажот сака да биде поуспешен од жената, едноставно ти, не знам, така егото ќе му го спуштиш. Баре моето размислување е такво, но... Која е граница на успехот? Ето и ве. Но секако дека да, но има и мажи што пример сакаат да бидат како што вие кажавте во пријатна компанија на успешна жена, секако можеш многу да научиш како и ние од машките, така и они од нас. Но повеќето според мене имаат страф и имаме тука една успешна жена од која, значи вака, имаме една здрави, успешна жена од која имаат страф, ама тоа е заради друго нешто. Тоа стоматолог, да, повели Даниела, да, може да се вклучи. Да, па околу ѓаволот носи прада, така, околу да, тој концепт, така како ги прикажуваат некои жени, тоа се други општества каде што да речам можеби постојат навистина до толку некои такви карактери. Меѓутоа за мене генерално успешна жена или успешен човек е тој што може што донесува правилно одлуки кои што знае во несигурноста да ја донесе вистинската одлука. А тоа не значи дека е ладен или лош или строг, него едноставно знае да ги согледа работите и да ја донесе одлуката во услови кога други не може да ја согледаат. Така да ако тоа некој го доживува како ладно, како строго, тогаш е негова перцепција на нештата. Не значи по правило дека тој човек што ги донесува одлуките е таков ладен, строг или како ѓаволот носи прага, некултурен кој своите асистенти, нелюбезен, дразок и така натам. Значи, тоа не е концепт на успешност, тоа е карактер. Добро, Јордан? Го делам истото ми. Го делам истото мислење, значи не се плашам од успешна жена, напротив, почитувам. Доколку таа се грижи, доколку е во брак, доколку се грижи подеднакво за и за семејството и за нејзината кариера, таквата жена е за почит. Тогаш станува збор за една исклучителна способност. Исклучително способна жена и не гледам зошто би се плашил или зошто некој маж би се плашил. Така да не се согласувам дека мажот се плаши од успешна жена. Добро. Секој има право на мислење, ние сме сите различни карактери, така да. Е, сега исто постои коментар. Тоа е многу чест, кога, например, мајката оди на работа, а детето е болно. Нели ќе искоментираат каква мајка си ти. Меѓутоа, кога таткото оди на работа, а детето е болно дома, никој на таткото нема да му рече каков татко си ти. Или нема да му замерат, или и замеруваат на жената од типот кога има кариера, па кој знае кој ти ги чува децата, па кој знае маж ти јаде по кафани, па кој знае колку не ти е чисто по дома. А за мажот тоа така не го кажуваат. Заради што се тие предрасути? Е, тоа е еден дел, еден од понеубавите делови од традицијата. Може, јас многу си ја сакам нашата традиција, да не се разбереме погрешно. Значи, традицијата е обележје на еден народ и тоа е нешто прекрасно. Меѓутоа, мислам дека во нашите корени постојат такви моменти, каде што, кога станува збор за децата, сепак детето ја побарува мајката и некако така по навика оди дека ете мајката мора да биде тука. И таа најчесто верувам и дека е тука, но кога не може, треба да има разбирање големо од семејството и од партнерот. Значи, ако се на исто ниво, во тој случај нема проблеми. Меѓутоа, сепак има едно конче таму што провејува и во кое што детето ако е болно, што е ова идење на работа? Така, да. Тоа постои. Во моментов со обврските, кога, не дай Боже, се малите настинат или болни,
обично сопругата повеќе со нив или некој од моите родители, незините родители. Но предходно, кога немавме толку многу обрски, многу често знаев и јас да останам со нив и да се грижам за нив. По дефолт, детето од кој ќе се роди, секогаш е прво мама првиот збор. Иако ние се обидувавме тато да бидам. Обично иде све, мама, дај ова, мама, готов сум. Да прашувам, до колку температура не се дава парацетамол? Уф, избегнуваме во последно време. До колку? Па до граница? До 38,1-2. Добре, точен одговор. Близу си. Добре, добре, точен одговор. Бараме еден джингл и продолжуваме. Само нека прозвучи нешто конкретно. Еве се вративме, подароците се покрај вас, тоа значи дека до сега сум задоволна од дискусијата која што ја имавме, да видиме како ќе завршиме до краја, ако не сум задоволна ќе ви ги соберам подароците, да знаете. Ќе си ги вратим. Ќе ми ги вратите, добро. Ајде сега, за сите е прашањето. Тие мажи кои што се откажуваат од својот кариерен пат заради жените, се папучари или се херои? Драгана. Па јас како и што предходно кажав за домакинка и недомакинка, исто и зборот папучар јас не го употребувам, затоа што пример во Македонија ако дечкото отвори врата на од кола на девојката, многу другари ќе му се смеат, ќе речат и види го ти папучар, а пример за мене тоа кај мене буди восхит дека е добро воспитан, дека стварно знае како да се однесува со девојката, така да браво и искрено ги поддржувам сите машки што знаат како да се грижат. Тие мажи кои што се откажуваат од својот кариерен пат заради жените се папучари или се храбри? Ако треба да се откаже, ако тој тоа го сака, браво, мислам, зашто да не, ако... Значи е храбар? Да, секако. Нема потреба да се откажува. Може да ја тера и кариерата, и да има хармонија и ама ако еве се откажал затоа што морал да се откаже, на пример жена му добила некаква си функција во некоја друга и гледајќи ја историјата, ради жени почнале и војни, паѓале и кралства и секогаш жените не се многу важни во животот. Така да... Херој. Херој. Сакаше да кажа папучар, тука му беше. Херој. Добро. Ајде, Јордан. Тој што се откажува? Зависи која е причината што се откажува и зошто се откажува. Доколку причината е навистина оправдана, тогаш е херој. Доколку причината е глупава, тогаш мал е зборот папучар. А, совршен одговор, Даниела. Па јас мислам дека навистина би било херојски кога некој би се откажал од својот сон барем привремено заради сонот на неговата партнерка. Така да мислам дека е херојски, но сепак не сметам дека било кој треба да се откаже од својот сон за сметка на другиот. Значи мора секој да го живее својот сон и да биде среќен. Ако партнерот притоа е вистински партнер, значи ќе биде среќен со неја. Нема да ме уништи кариерата. Нема да ме уништи кариерата, да. Взаемно да си уништуваат кариерата. Е, сега, на крајот, последното прашање со кое што ќе сублимираме. Дали може една жена, па и еден маж, да биде комплетен доколку има кариера, а нема семејство? Според мене, ако прво да почнам, мислам дека среќата е во самите нас. И ако човекот така се осеќа и дека тоа е исполнет и комплетен таков, која сум јас да му го рушам неговиот начин на размислување или не знам како да кажам. Добро е да имаш кариера и да имаш семејство. Семејството е најбитно, сепак ние сите се раѓаме за да направиме семејство, но ако некој одлучи дека само животот ќе го посвети на својата кариера и така е среќен, јас сум окей со тоа. Се е право на избор. Добро. Ајде. Спрејска кажа, на крај на денот сите идеме дома. Кога сме сите заедно и домот е полн и топол, ќе се откажеме од кариерата. Даниела? Па, и јас така мислам. На крајот на денот сите сакаме да имаме една топлина и една поддршка и да се чувствуваме вистински исполнети, така да и домот и кариерата се многу важни и секој треба тоа интимно да си го доживе. Не можам да кажам дека
треба сега да ограничиме дека ете мора да се има тоа, тоа и тоа по дефиниција за да се биде вистински исполнет. Секој според својот карактер. Така? Ама и поддршката од семејството е дополнително ветер у грб. Е дополнителен силен ветер во грб. Точно, дефинитивно. Така. Добро. Има разни судбини. Некогаш на човек не треба да му се суди зошто е успешен или успешна, а нема семејство. Да одговорам конкретно на прашањето, да, доколку е успешен или успешна, а нема семејство, јас тоа не го осудувам. Најверојатно човекот или жената имала некоја или има некоја голема причина зошто е тоа така. Но најдобро е, како што кажавме, да се има и двете работи, но секогаш човек не може да ги има сите работи. А доколку ги имаме двете, тогаш мислам човек треба да биде среќен. За тебе остана уште едно прашање. Дали знаете дека Драгана Спасовска, слушајте, се вмешала во муабетот со Пике и со Шакира. Дури ја имаше на насловни страници дека таа му го растурила бракот на Пике. Драгана, да слушнам сега за крај. Дали има тука вистина? Од каде сликата на тебе со Пике? Заеднички пријатели имаме, така да бевме на една иста маса. Не е вистина. Во моментов сум во Македонија, не сум со Пике, така да... Да не е некаде по хотелот да го побараме? Не знам. Значи не си ти одговор? Не. Каков джем јадеш? Како? Каков джем јадеш? Мармалад? Не јадам джем. Не јадеш, добро. Вистина не е така. Потврдено е. Борет, јас ви благодарам многу. Мислам дека имавме одлична дискусија. Благодариме на поразија. Имате подаруците од моите драги пријатели. Значи Меркур, еве, имаме тука чаши. Слободно со вашите пријатели. Имаме, значи, од Кенди, ви даваат витамини и минерали. Тука имаме и овај пробиотик. Овде ќе ги оставам за докторката. Pink Stuff, чисти се. Ова е, кој ќе чисти по дома, не знам. Дали домаќинот или домаќинката, тоа не знам. Драгана, чистиш по дома? Не, ова ќе го подариш? Да. Добро, си ја наредила, Драгана. Јас мислев дека ќе кажете дека сум со најголем број на Instagram followers. Вие за Пике историјата. Тоа ќе се видат, да. Ќе те видам да ако почнеш да чистиш. Добро, ветувам дека може ќе пробам. Добро. Е сега, овде ги имаме и кедров балсам, релекс, тоа е крема за вени од застоење, секогаш е добре дојдена, нели, кога станува збор за професија која се стои, па и за пењето, нели? Ово одлично. Да, одлично. Hyper Mini Hyper Lady, тоа е терапевтска крема која што е за надворешна употреба и е за намалена либидо кај мажи и кај жени, а слоганот е не се спушта. И имаме исто подароци, значи од нашата драга докторка од ординацијата Вега, видовте дека не е страшна, така да ќе ви подариме ваучер, ќе отидете и ќе потврдите дека навистина како што е насмеана вака, е насмеана и во ординација и дека не боли. Така? Тоа ќе ми кажете после, кога ќе се видиме повторно во исто состав, окей? Ви благодарам уште еднаш. Благодарам. Вас ве поздравувам, драги гледачи. Не забравајте да гледате и на YouTube, не забравајте да стиснете subscribe. Се гледам и на Facebook, на Instagram, на TikTok и секако во недела во 17 часот на Телма. Ве поздравувам. Не заборавајте да кликнете subscribe и не заборавајте да го кликнете звончето за секогаш кога имаме нова содржина да добиете известување.